А на плоштадот Македонија поставен споменикот на првиот претседател на Президиумот на АСНОМ Методија Андонов Ченто, дел од проектот Скопје 2014. Игор Панов повеќе за ова. Скопје 2014 прераснува во Македонија 2014. Чувајте ја, Македонци, Македонија. Ченто се залага за целосна самостојност на земјава во рамките на Југословенската конфедерација. Треба да му одадеме почит за делото и за идеалите што овој македонски државник му го оставил во аманет на македонскиот народ. Вака дел од граѓаните се изјаснија за чинот на поставување и за символиката на мермерната статуа на Ченто на плоштадот Македонија. За мене претставува Ченто еден голем великан на Македонија, како прв претседател на Македонија, која неговото сега дојде за самостално Македонија беше. Малку е закаснето, али сепак не е доцна. Пред нас тука на плоштадот стои првиот претседател на македонската влада. Како држава, кој се формира, но ова е првиот претседател. Па ја мислам дека ова е едно големо одолжување према Ченто од македонскиот народ, поготово од владата сега што е ова влада, и дека прекрасно тоа го изразува на ова дело, зашто делата кои што ги има направено за Македонија, јас како млад човек мислам дека тоа што го знам за него, дека мислам дека се прекрасни. Ова е една голема почит за нашиот прв претседател на Република Македонија што бил. И нашиот град е многу разубавен, не само со Методија Андонов Ченто, него и со другите споменици. Скулпторот Димитар Филиповски, автор на идејното решение, вели дека споменикот е изработен од Карара мермер во изминативе две години во галеријата Пиедро Базанти во Италија, а постаментот го изработи градежната компанија Бетон. Ченто е облечен во граѓанска облека со мантил и шешир, претставен како му се обраќа на народот, вели македонскиот скулптор. Големо задоволство што го изработувам споменикот на Ченто, што е избран на конкурс, меѓутоа претставува истовремено и една голема обврска према овој наш великан, према овој наш извонредно важен човек, да направам еден споменик кој што ќе биде квалитетен, кој што ќе биде запамтен во народот. Статуата е висока 5 метри, тешка 25 тони, поставена на постамент со височина од 2,5 метри. Покрај мермерната статуа на споменикот околу постаментот, во текот на денот ќе бидат поставени и бронзени релјефи, а напред табла со натпис. Транспортот на споменикот е извршен во утринските часови од безбедносни причини за сообраќајот поради неговата големина. Во почетокот на минатиот месец на плоштадот Македонија, пред Камениот мост, беа поставени спомениците на Гоце Делчев и на Даме Груев, први во рамките на проектот Скопје 2014.